Со 66 гласа за и 41 против, пратениците ја изгласаа потребата за измени во Законот за јазиците, со кои ќе се прошири употребата на албанскиот јазик. Колешката Крстич Поп-Мајбах на оваа тема разговараше со познатиот лингвист Зоран. Господине Зоран, зошто е потребно да се донесе Законот за јазиците? Многу контроверзии во последно време околу тоа дали двојазичноста треба да биде насекаде, на пример во Берово, каде што албанци не живеат. Јо, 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 видете да ви кажувам. Ја не го разбирам зошто толкаво брзање. Законот да се донесува априори, инстантно, без поширока дискусија, да се покажува сенс за есенцијална неутралност на самата негова експресија, бре. Ова се хиперболизира непотребно, unnecessary. Се артикулира де факто дека овој на овој му ветувал дека ќе му дава билингвалност. Меѓутим, тоа е еквилибристика, фејк пропаганда која имплицира и некој на албанец да биде примус интер парес, што е нонсенс за самиот јавен дискурс. Дали ме разбираш? Не, не баш. Мори зоња или цел пета, како не разбираш? Не знам како не разбираш, јазикот уопште не е политичко прашање, бре, тоа не е ишју. Ја како лингвиста у црни појас трети дан, еве овдека, сметам дека тоа уопште есенцијално е да се протектира јазикот од странцизми, да си ги чуваме и македонски, и шкип од импланти на екстерни лексички инфлуенции и да го амортизираме односите во општеството што се, бе. Тоа ли сакаш да ме прашуваш? Не, не сме се разбрале. Како бе не сме се разбрале? Студио?